Денешната лекција ќе биде поделена на два дела, значи во првото видео предавање ќе се запознаеме со работа со табели во HTML стандардот, а вториот дел ќе се однесува на работа со форми како едни од побитните, еве да кажам, интеракцијски елементи во HTML страниците. Значи, кога се работи со табели, значи генерално табелите се елементи кои што се вметнуваат во веб страниците, кои што всушност содржината на некој начин ја структурираат во форма на матрица, значи во која што имаме редици и колони. И сега, табелите кои што структурираат информации кои што се дел од содржината, ќе бидат баш табели, меѓутоа во минатото, пред појавата на CSS, генерално табелите се користеа и за дизајнирање на интерфејсот во веб страниците, односно самата веб страница, интерфејсот се делеше на сегменти и секој од тие сегменти представуваше некоја кели од некоја табела и со помош на играње со ширината и висината на овие кели, всушност се правеше и самиот графички интерфејс на веб страницата. Тоа беше убав начин, меѓутоа од друга страна е прилично макотрпен и незгоден затоа што внесува премногу тагови, визуелно која ќе се гледа HTML-от е преполн со тагови кои што човек кога ќе го гледа ќе се изгуби во HTML кодот, а всушност содржината која што треба да биде главната поента за да се прикаже во веб страницата се губи во самите тагови од HTML стандардот. Затоа во денешно време генерално табелите ќе ги користите во ситуации кога сакате да ставите некаква информација во веб страницата во која што ќе ја структурирате информацијата во форма на табела. Значи, како што кажав, еве на пример најразлични информации од реалноста, на пример како што се спортски резултати, па потоа имаме на пример распоред на часови, па извештај од берзи или некој распоред на возење и така натаму, значи се што може да се прикаже во форма на табела, генерално се организира како табела, каде што имаме една редица која што се нарекува наслов на табелата, во која што ги имаме имињата на колоните, секоја колона представува, има одредено значење, така да тој наслов ни го дава значењето, а потоа секој од редовите надолу всушност ни ги носи податоците кои што се излистани во самата табела. Значи, табелите, освен како табели, може под англиски да ги сретните и како гридови во терминологијата. Значи, секоја табела, како што кажавме, се состои од мноштво на колони и редици, при што секоја од овие кели овдека се нарекува table cell, односно конкретна келија или елемент од самата табела. И сега, како се креираат табелите? За таа цел се користи table елементот. Значи, ова е контейнер елемент, каде што имаме отворен и затворен таг, при што внатре во овај table елемент, како под елементи, се наоѓаат редиците. Значи, секоја табела првин се отвора преку table елементот, па потоа редица по редица се дефинираат редиците од самата табела. Редиците се дефинираат со помош на tr елементот, или table row, ова е кратенка, при што исто и овај елемент е контейнер, каде што имаме отворен и затворен таг, при што како под елементи кои што ќе се појават овдека се всушност келиите, односно секоја од колоните во една редица. Така да внатре во рамките на tr се специфицираат под елементите td, што е кратенко table data. Повторно имаме тука отворен и затворен таг и содржината која што ќе се испише тука на средина ќе биде всушност вредноста која што ќе се содржи во самата келија. Еве да го разгледаме првично еден прост пример во кој што имаме низа од бројки кои што се организирани во три редици и три колони. Значи, броевите се 2, 7, 6, 9, 5, 1, 4, 3, 8. И ако малку подразмислите, ќе видите дека станува збор за магичен квадрат, каде што сите збирови по редици, колони и главни и според диагонали ви се исти. Ајде да видиме ова да го прикажиме во веб страница. Значи, го земаме кодот, ја поставуваме соодветната
табела, значи гледате, имаме table елемент отворен, table затворен, па потоа редица по редица, трите редици ги специфицираме, и во секоја редица имаме по три колони. Всушност колоните се овие TD комбинации заедно со елементите кои што треба да се вметнат натре. Ова ќе го снимиме и сега да го отвориме самиот документ, да видиме што сме направиле. Ехка. Значи, гледате, го добивме магичниот квадрат. И сега, бројките се прикажани како што се прикажани и всушност многу е комплицирано, односно тешко да ги издвоиме. Некој може да ги прочита како три броеви, 276, 951 и 438. Па за таа цел во продолжение ќе видиме кои се дополнителните атрибути и поделементи кои што може да се користат, за да може да визуелно да управуваме со самата содржина во табелите. Значи, ако продолжиме, односно ако видиме уште еден дополнителен пример, значи претходниот не беше ништо посебно, меѓутоа ајде да ја земиме оваа табела, па директно во примерот ќе ја разгледаме за што станува збор. Значи, ја земам табелата, сето ова ќе го снимиме и видите за што станува збор. Значи, имаме овдека една табела во која што имаме 4 редици. 1, 2, 3, 4 редици и во секоја редица имаме по 1, 2, 3, 4 колони. Кога ова ќе го снимиме и кога ќе ја вчитаме веб страницата, значи всушност ние ја добивме табелата од 4 редици и 4 колони, меѓутоа вака кога ќе ја гледаме табелата, ние генерално отприлика може да донесеме заклучок за што станува збор. Значи дека секоја редица представува всушност информација за наслов на некоја книга, па потоа следи следната келија информација дали книгата ја има на залиха или не, па потоа следи информација некоја бројчана која што најверојатно во можеби би била количината на книга која што ја има во магазинот, и последната колона е всушност цената, односно продажната цена на книгата. Е са ние отприлика анализирајки ги податоците донесовме тука заклучок за што станува збор. Меѓутоа, убаво е во пракса, еве знаете кога се ставаат табели, убаво е првата редица, односно насловната редица, да ги дефинира насловите на секоја од колоните кои што се прикажани во самата табела. За таа цел постои посебен елемент во HTML стандардот, а тоа е TH елементот. Значи, TH е кратен као Table Headings, при што овај TH елемент содржи атрибут кој што се вика Scope, кој што дефинира дали хедингот, односно насловот, ќе се однесува на наслов на колона, или во одредени ситуации може да ни се јави потреба да имаме наслов на редица, односно сите елементи кои што следат после тој наслов на редицата всушност се однесуваат на нешто. Така, например, го имаме распоредот на часови, каде што насловите на редиците може да бидат, например, деновите од неделата, понеделник, вторник до петок, а додека колоните да бидат времињата, односно периодите од кога до кога се држи некој час. Вредностите кои што scope ги прима се row и column за да се индицира дали станува збор за heading за самата колона или за самата редица. Во продолжение ќе видиме еден пример, значи истиот пример кој што го видовме претходно, меѓутоа сега ќе дефинираме уште една редица во која што за секоја од овие информации кои што преска предпоставивме за што станува збор, сега ќе ги дефинираме со одветните наслови на колоните. Значи, јас ќе ја земам само насловната редица. И во оваа табела, значи таа насловна редица, први неа ја ставаме, и гледате тука внатре немаме TD елементи, туку имаме TH елементи, каде што овдека бидејќи станува збор за наслов на колони, скоупот ќе биде колона. И дополнително првата колона ќе биде името на книгата, втората колона ќе биде достапноста, третата колона ќе биде количеството на залиха и четвртата колона ќе биде цената на книгата. Кога ова ќе го повикаме во веб страницата, гледате, сега веќе табелата доби смисла. Дополнително што треба да се забележи тука е што
самите TH елементи, односно оваа насловна редица која што се прикажа во, во табелата, значи сите кели, значи хединзите во оваа редица, по автоматизам самиот браузер ги рендерира со задебелени, задебелени букви. Понатаму, во пракса, многу често ќе ни се јавува потребата да спојуваме неколку кели, последователни кели кои што се една до, до друга, или неколку последователни кели кои што се во рамките на една, на една колона. Така да, атрибутите кои што се користат за таа намена, значи се callSpan и rowSpan, каде што вредностите кои што ги примаат се всушност бројот на кели кои што треба да се, да се спојат. Така, например, ако ја разгледаме оваа табела тука, која што се состои од 4 редици и 3 колони, гледате, всушност, третата редица, треба кели, втората и третата келија да бидат споени, и всушност, ние кога ќе ја дефинираме оваа втора келија, пишуваме callSpan еднакво на 2, и по автоматизам двете келији се спојуваат во едно, и нема потреба третата келија да, да ја дефинираме. Значи, во, во пракса, кога ќе ги користите callSpan и rowSpan, убаво е табелите први нарачно да ги скицирате, за отприлика да видите каква треба да биде структурата на, на табелата, и после тоа ред по ред, кога ќе ги дефинирате, всушност да, да стигнете на, на онаа позиција кај што треба да направите мерч или спојување на, на самите кели. Инаку во пракса, ако одиме преку стандарден текст едитора која креираме табелата, ова е прилично мачен, макотрпен процес и многу веројатно е дека може да направиме некоја грешка кога правиме спојување на редици или на, на колони, односно кели од редици или колони. Така да во пракса да знаете алатките кои што служат за ауторинг, односно едитирање и администрација на, на веб страници, генерално вие имате опција визуелно ова да го видите како табела, нешто слично како во Word. И сега, кога сакате да ги споите овие две кели кои што се во рамките на една редица, односно овие две соседни колони, во тој случај само ги, ги селектирате тие две кели и ја избирате опцијата Merge или спојување, односно callSpan, и кога ќе видите во HTML-от по автоматизам, веќе ви се генерира тоа што треба рачно да го, да го напишите. И ајде да го разгледаме следниот пример. Значи, како што ви кажав преска, кога станува збор за, например, некој распоред на, на часови, еве како ќе изгледа распоредот на часови. Значи, јас ги пишувам деновите како редици, меѓутоа деновите можат и како колони да се напишат, па поредиците, всушност да бидат времињата кои што ќе ги прикажуваме. Значи, поредици ние имаме денови, и потоа во секоја од келиите ќе ги имаме имињата на предметите кои што во одреден временски интервал ги имаме. Така да, ако видиме во понеделник овдека од 9 до 11, односно во слотот за 9 часот и во слотот за 10 часот, имаме географија, па потоа има 1 час математика и 1 час ликовна. Потоа во вторник имаме 3 споени часови по физичко и после тоа имаме 1 час по... Се овдека не е испишано, значи може да биде и некоја економија или било што. Не е толку битно. Значи, ние сега треба сите овие кели да ги специфицираме, и гледате овдека во табелата, јас ги ја дефинирам први насловната редица, каде што ќе ми бидат сите овие кели. Значи, гледате, првата келија е празна, потоа во втората келија, односно table heading, дефинирам 9, 10, 11 и 12 часот, па потоа следната редица ќе ми биде понеделник, при што гледате сега во рамките на редицата имам еден хединг кој што ќе ми биде всушност насловот на сите овие редици кои што ќе ги дефинирам. Ако овие се наслови за колоните, ова се насловите за редиците, и потоа следат стандардните кели дефинирани со TD елементите, при што гледате овдека географија која ќе специфицираме, без разлика што овдека јас треба да имам 1, 2, 3, 4. Значи, гледате, јас кажувам географија зафаќа од почетокот, па наредните две келии, значи тековната и следната келија ги зема, и после тоа треба само уште две келии да специфицирам. Во примерот за вторник, повторно треба да имам 4 келии, меѓутоа, бидејќи физичко образование се протега на 3 кели, значи почнувам од првата и викам првата, втората и третата се спојуваат во една келија, и мене ми останува уште четвртата келија да ја
да ја дефинирам. Слично на call span, имаме и row span атрибут кој што може да го специфицираме во TH или во TD елементите. Аналогно овдека се кога ќе специфицирам, значи првата келија која што треба да се специфицира, значи јас во оваа редица која ќе се специфицираат келиите, ако сакам следните три редици, односно три келии од следните три редици да бидат споени, во тој случај пишуваме row span еднакво на 3, па потоа во секоја следна редица која што ќе ја дефинираме, значи го дефинираме само првата келија, па правиме скокање, па наредните ги додефинираме. Или, на пример, тоа, ако сакаме да го прикажиме, значи гледате овдека, повторно станува збор за некој распоред, меѓутоа овдека сега ми се филмските канали, односно телевизиските канали, а по редиците ми се всушност термините, значи од 6 до 7 на вечер на ABC, односно од 6 до 8 се прикажуваат филмови, на BBC имаме од 6 до 7 некоја комедија, па после тоа спорта на CNN, вести, па Current Affairs, некоја емисија. Така да овдека всушност кога треба да се дефинира првата редица во која што имаме row span, тоа е всушност оваа редица тука. Значи ја дефинираме први насловната келија, ова што е од 6 до 7, па потоа викаме movie, ќе се протега на оваа и на следната келија во следната редица, па потоа имаме comedy и news. И кога ќе дојде втората редица да се дефинира, значи го дефинираме само насловот од 7 до 8 попладне и после тоа, бидејќи веќе имаме дефинирана содржина од горната редица која што се спојува со оваа келија, ја скокаме таа келија и продолжуваме да ги дефинираме останатите келии, значи спорт и current affairs. Дополнително во пракса, значи ако ги погледниме овие табели кои што досега ги креиравме, генерално тоа се прости табели, каде што може наслови да дефинираме дали по редица, дали по колона. Меѓутоа во пракса, кога станува збор за многу големи табели, каде што имаме многу информации, во тој случај може би треба да подразмислиме на начинот како ќе ја прикажуваме табелата. Значи, постојат неколку елементи кои што се дефинирани во HTML стандардот, кои што дефинираат различни работи во самата табела, така да тука го имаме caption елементот, значи како што видовме кај сликите минатата лекција кога имавме figure и figure caption, така и овде кај табелите кога вие ги поставувате во рамките на некоја содржина која што сакате да ја публикувате, во тој случај убаво е табелата да ѝ дадете некој caption или наслов, односно објаснување зашто е таа табела, односно што означуваат информациите кои што се прикажани во самата табела. Дополнително, слично како во веб страниците, значи табелата може да се подели на три дела. Значи имаме хединг на самата табела, тоа е T-head елементот, во кој што најчесто се задаваат оние насловни редици кои што ги даваат имињата на колоните, па потоа следи T-body, тоа е елемент кој што ќе ги содржи сите оние примарни податоци од табелата, значи самата содржина на табелата, и доколку табелата е многу голема и најчесто ако станува збор за, например, некои нумерички податоци, ако сакаме некои агрегации да направиме вкупна сума по колона, во тој случај го користиме елементот T-foot или footer на табелата, во кој што може да ги прикажиме со одветните сумарни информации. Сето ова ќе го илустрираме преку пример. Значи, ако имаме некоја табела на која што на месечно ниво сакаме, например, да правиме некој преглед на домашен буџет, односно, ако сакаме да водиме евиденција колку сме заработиле тековниот ден или колку сме потрошиле тековниот ден, всушност, јас ќе направам табела во која што ќе имаме три колони, значи, едната колона ќе биде за датумот од месецот, втората колона ќе биде приливот, а третата колона ќе биде одливот на средства. И потоа следи, всушност, за секој од деновите, ги имаме соодветните вредности, и крајната цел е на крајот, кога ќе го завршиме месецот, да направиме сумаризација, значи сума на сите овие вредности од оваа колона и сума на сите овие вредности. И сега, ако видиме, ако станува збор за некоја фирма, всушност, ќе видиме дека фирмата, која што си го водела дневниот промет, генерално е во добивка, зошто? Затоа што потрошила
имала издатоци помалку од колку што заработила. Ајде ова да го прикажеме во пример. Е, сега овдека ќе видите, бидејќи јас за потребите на слайдот не сум ги ставил сите информации. Значи, овдека јас имам информации за 1. 2. и 31. јануари, сите останати се скокнати. Поентата овдека ми е да ги разгледаме соодветните делови кои што ги специфициравме. Значи, техет. Значи, сега немам потреба да правам редица во која што ќе ставам соодветни наслови на колоните, туку сето тоа, односно таа специјална редица ја сместувам во хедерот на табелата. Зошто е ова битно? Затоа што сега веќе семантички можам да го одвојам хедерот на табелата, односно насловите на колоните, и многу поедноставно после тоа можам некој стил со CSS овдека да аплицирам, за ако сакам хедерот некако поинаку да ми биде прикажан. Инаку гледате овдека е стандардно прикажано како преска, што правевме директно во tabody, односно во самото table елемент, ако го поставевме овај дел, односно оваа редица. Потоа следи бодито на табелата, овдека нема да навлегуваме во детали, тука се всушност сите редици кои што се всушност она тело на самата табела. И последното е футерот, или онај крајен агрегатен дел кој што дава некаква сумаризација на податоците во табелата. Повторно тука гледате имаме една редица со три колони, при што во првата колона не запишуваме ништо, меѓутоа во втората и во третата колона ги запишуваме всушност вредностите кои што треба да бидат некаква сумаризација на податоците кои што сакаме да ги прикажиме. И сега ова, ако го прикажиме, гледате каква е структурата. Значи, малку се разликува од примерот кој што го видовме во слайдот, зошто? Затоа што ги немаме сите податоци. И што е карактеристично овдека, всушност овие бројки 7, 8, 2, 4, 1, 2, 4, 1, јас всушност сум ги собрал, сум ги искалкулирал со помош на Дигитрон сите овие броеви и овие броеви, за да ги добијам соодветните суми. Сега, ова е колку показно да се направи, меѓутоа во пракса, да знаете, кога ќе правите веб страници каде што ќе прикажувате вакви нумерички информации, треба да знаете дека постојат различни скрипти или програмски јазици кои што се интегрираат на ниво во веб страницата, каде што вие може сето ова програмски автоматски да го пресметате и тие информации да ги прикажете до крајниот корисник. Е, сега гледате овдека табелата нормално ја прикажа, без некои украси како што се украсите тука кој што се прикажем, значи овдека да има линија и тука да има линија. Значи, тие работи сега ќе видиме во продолжение како може да ги специфицираме во самите веб страници. Значи, стандардните елементи кои што постојат за креирање на табелите во веб страниците, гледате дека табелите кои што ги генерираат нити имаат линии помеѓу келиите и многу тешко може да ги одвоиме информациите кои што сакаме да ги видиме. Па за таа цел постојат неколку атрибути кои што може да се користат за уредување на самите табели. Тука ќе ги спомнеме width, тоа е атрибут кој што го видовме кај сликите кога работевме. Значи, тој може да се специфицира на ниво на табела, при што вредноста која што ја прима најчесто е бројчана, која што кажува колку пиксели треба да биде широчината на табелата. Дополнително може да се користи и проценти, например 100% или 90% од вкупната ширина на прозорот од самиот браузер кој што ќе се прикажува, а дополнително вид може да се смести и во TH и во TD елементите. Односно да специфицирате конкретна ширина на некоја од келиите во рамките на табелата. Дополнително cell padding и cell spacing се всушност два атрибути кои што кажуваат колку простор треба да се остави во самата табела. Например, ние ако ја земиме табелата, значи самите кели во табелата, ева, како ја нацртаме една табела со две редици и две колони, всушност cell spacing е всушност онај простор
кој што сакаме да го оставиме помеѓу келиите. Односно тоа ќе биде како меѓу простор помеѓу секоја од келиите. Така да, ако стандардната вредност е 0, меѓутоа ако сакам да оставам простор помеѓу келиите, во тој случај пишувам cell spacing и број на пиксели, колку што сакам да биде тој простор. А додека cell padding е всушност ако овдека внатре, во самата келија, јас ќе го испишам тука текстот кој што треба да се испише во рамките на таа келија. Cell padding всушност ќе биде просторот кој што ќе се остави во внатрешноста во келијата. Значи, колку простор ќе имам помеѓу границата од келијата и текстот кој што ќе се испиши. Така да, всушност, еден од начините на уредување на табелите со помош на подесување на овие атрибути, меѓутоа ќе видиме после, многу поедноставно е со CSS да ги средуваме самите табели. Ајде да земиме оваа табела. Значи, оваа табела ќе ја вметниме во примерот кој што претходно го разгледувавме. И сега ќе ги избришам овие подесувања што сум ги направил тука, за да видиме првично како изгледа табелата, а после тоа ќе ја уредуваме. Значи, ова го снимаме, правиме рефреш на самата табела и гледате, еве се, 1, 2, 3, 4 колони и 3 редици кои што се прикажани во самата табела. Секоја од редиците има наслов, јануари, февруари и така натаму, а секоја од колоните исто така има наслов, значи соодветни некои суми. Гледате вака како што се прикажуваат информациите во самите келии. Генерално овдека келиите всушност зафаќаат онолку простор колку што е максималната пополнетост на самите келии. И гледате овдека, бидејќи ова вид дрон е прилично големо, овдека има простор. Меѓутоа, кредит и баланс, затоа што колку што е самиот текст во келиите, толку е и насловот, и ова е прилично збиено едно до друго. Ајде првин да ги подесиме самите ширини на келиите. Значи, сакаме вид дрон, значи, ширината да биде, например, 200 пиксели, и на сите останати нека биде 200 пиксели. Значи, сега нема да ги користиме истите вредности кои што беа во примерот. Ќе одиме сега по наше, да ја уредуваме веб страницата. И сега, кога ќе направиме рефреш, гледате, всушност, веќе убаво се прикажа табелата, само што сега гледате овдека порамнувањето во келиите е од лева страна кај нормални келии, а додека во оние теха келии кои што вие порамнувањето, стандардната вредност ви е на средина. Така да сега дополнително, ако сакам овие да бидат на средина овдека, треба да го користам align еднакво на center. И сега кога ќе направиме рефреш, гледате всушност само таа вредност, тоа треба да го повторам на сите келии за да ми биде порамнувањето по средина. Ете, ќе го направиме само за оваа колона. За да видиме како треба да изгледа. И да, еве, за бит дрон го добивме убаво како што треба. И сега гледате овдека помеѓу самите келии, односно самите редици, има некој простор, меѓутоа ако не сум задоволен со тој простор, дополнително можам да кажам дека просторот помеѓу келиите сакам да биде малку поголем. За таа цел го користиме cell spacing атрибутот, кој што, например, во нашава ситуација може да прими вредност од 10 пиксели. И сега, кога ќе направиме рефреш, еве, гледате, помеѓу сите келии, простор кој што се остави е 10 пиксели. Ако го тргнам cell spacing, како ставам cell padding, 10, во тој случај, гледате, всушност, грешка направив, значи ми фали уште една та. Ете го, отприлика истиот ефект, само што сега во рамките на самата келија остава 10 пиксели од озгоре и 10 пиксели од озоло и 10 пиксели од лево и од десно. Значи, ајде да видиме
разликата. Значи, ако направам сега рефреш, гледате, cell spacing е на ниво 10 пикселі помеѓу келиите, овдека имавме 10 и 10, по 20 пикселі ќе остави помеѓу самите кели. И сега овдека не се гледа баш убаво, на следниот слайд ќе видиме уште неколку атрибути со кои што убаво ќе визуелно ќе ги видиме овие работи, а тоа се атрибутите за визуелно прикажување на самите кели. Значи, BG Color, како што видовме во Body, е дополнителен атрибут кој што кажува која ќе биде позадинската боја на самата келија, додека border е атрибут кој што се користи за поставување на граница во самата келија. Така да, border е првин ова црвеното кое што го видовме, а BG color служи за поставување на самата боја. Може да користиме онакви бои кои што семантички ќе ги именуваме или може хексадецимален код да се користи. Така да, ако се навратиме на нашиот пример кој што преска го видовме, ако во овие кели кои што ги направивме централни ставам BG color еднакво на light blue и ова го земам да го поставам и на другата келија, всушност крајниот резултат сега кој што ќе го добиеме, гледате, всушност самата келија ми ја обои. И сега со самото обојување на келијата многу убаво ќе го воочиме и онај cell spacing и cell padding момент кој што го видовме во минатиот пример. Значи, сега овдека имаме по 10 пикселі помеѓу келиите. Сега јас ако ги обојам и останатите келиеве од кредит да ги обоиме. Значи, тоа се овие кели. Значи, и тука ќе ставиме BG color. Ќе повикаме повторно страницата и сега видите што ќе се случи кога ќе го сменам cell spacing со cell padding. И рефреш која ќе направам. Еве го всушност моментот, она што ви кажав, 10 пиксели од озгора, 10 пиксели од оздола. 10 пиксели од лево и од десно, меѓутоа овдека, бидејќи самата келија сме кажале дека е 200 пиксели, ова може би ќе се воочи кога ќе намалам соодветната вредност. Дополнително во табелите имаме неколку пропертија, односно богата лепеза на пропертија кои што служат за стилизирање на самите табели со помош на CSS. Пропертијата, односно својствата кои што ќе ги спомниме се border collapse и border spacing. Зошто овие ги спомнувам? Ако се навратиме на примерот кој што го видовме претходно, значи овој пример, гледате овдека јас не ставив никаков border. Меѓутоа сега ако ставам тука одреден border на табелата, односно граница, на пример единица нека биде, која ќе направам рефреш, еве гледате како ја прикажува табелата, значи самата граница или бордерот кој што го поставивме е вака тродимензионално прикажан, што не е баш убаво за гледање за очи. Дополнително тоа ќе го воочиме ако ставиме бордер еднакво на 2 или на повеќе, еве на пример нека биде 20. И всушност гледате, тоа е всушност надворешната граница околу табелата и всушност внатрешните граници кои што ги постави остануваат со поеден пиксел. Значи, гледате, на овој начин не е баш убав визуелниот приказ на табелите кои што го добиваме. Па за таа цел ќе видиме како со помош на border collapse и border spacing својствата од CSS ќе може да ги уредуваме визуелно самите табели. Значи, border collapse својството определува каков ќе биде моделот на границата. Значи, постојат три вредности за ова својство. Значи, едното е collapse, separate или inherit. Значи, стандардната вредност која што ја прима border моделот ви е separate, односно границите помеѓу келиите да бидат одвоени, што не е баш како што треба и најчесто тие граници една со друга си се залепуваат. Така да, ако подесиме, значи border collapse да прима вредност collapse, во тој случај границите помеѓу келиите ќе бидат споени помеѓу себе и ќе добиеме една поубава табела која што поубаво ќе личи во пракса.
Еве сега, ако го земиме овај пример, значи тоа е примерот кој што преска го видовме со книгите, значи ќе се вратиме назад на примерот, можеш и со истиот да работиме, значи ќе го снимиме ова, ајде да видиме веб страницата како изгледа, значи еве веб страницата. Значи, гледате, тука имаме header, body и footer, при што во footerот овдека јас во овај пример имам три редици, значи едната редица ми е subtotal, tax и total, значи ова може да биде како некоја табела во која што ќе прикажуваме некаква фактура која што треба некој крајен корисник или купувачка кошничка за која ќе се направи check-out, меѓутоа нема да не интересира за значењето на содржината која што е прикажана. Значи овдека во примерот она што сакам да го видиме е CSS-от. Значи ние сега ќе користиме border collapse со вредност collapse. И ќе се вратиме на примерот. Ја иде овдека да ставиме првин border на оваа табела. Border еднакво на двојка. Кога ќе ја поставиме таа табела со border еднакво на двојка, ќе ја добијам соодветната табела и гледате, не е баш убава и згодна за визуелно гледање. Значи ова ќе оставиме нека биде единица. Рефреш ќе направиме. Еве оригиналната табела без користење на CSS. Сега ќе го вметниме CSS-от. Значи сакам CSS-от да се однесува на ниво на елементот table. И својството кое што ќе го подесуваме ќе биде border collapse. Кое што ќе прими вредност collapse. Мислам дека утнав една буква, значи collapse, border collapse. И ајде се ова да го снимиме и да видиме како ќе изгледа соодветната веб страница. Значи, еве го. Гледате, оваа табела која што се прикажа, значи, генерално доби многу поубаво стилизирана форма и всушност со помош на CSS вие може многу поубаво да ги уредувате самите табели, отколку да ги користите атрибутите кои што ги нуди самиот HTML. Значи, овдека дури можам и ова border да го избришам, па да видиме што ќе се случи. Значи, ако не специфицирам тука border со одветна вредност, границата ми се губи. Повторно, и гледате се овдека надворешната граница е со димензија 2 пиксели. Дополнително овдека во примерот, ќе ви оставам да ги разгледате, значи со помош на W3Schools, ќе отидете во CSS за работа со табели и ќе видите овие својства кои што се border, padding, font weight и така натаму, какво е нивното значење и пробајте истите да ги аплицирате за отприлика да видите што ќе се смени во овој пример кој што го разгледавме. И последно кое што ќе го разгледаме кај табелите, значи е другото својство кое што претходно го спомнавме, тоа е border spacing. Значи, ова својство определува колку простор треба да се појави помеѓу границите, односно бордерот во самата табела, при што вредностите кои што може да ги прими се всушност две вредности, значи тоа се хоризонтално и вертикално вертикален простор, при што ако специфицирате само една вредност, тоа ќе биде еквивалентна вредност и за спейсинг кој што ќе биде и по хоризонтала и по вертикала. Дополнително не го спомнавме ова, значи border spacing-от работи само кога border collapse својството е поставено на separate. Кога ќе го ставиме на collapse, тогаш border spacing, колку и да го подесувате, нема да има никаков ефект. Ако се навратиме на истиот пример, значи сега ако ставиме тука border spacing некоја соодветна вредност, значи да се вратиме на ова, значи овдека треба да го смениме во separate или можеше само да го избришиме и се ставаме border spacing и соодветната вредност која што треба да се прими, значи нека биде 4 пиксели и ова сега кога ќе го снимиме
кога ќе направиме рефреш на самата страница и всушност гледате што добив, значи се доби истата веб страница која што беше онака на грозен начин прикажана во првичниот, со првичното подесување на самите граници во табелата. Меѓутоа, повторно ќе кажам, овдека со помош на CSS, вие може овие да ги уредувате, да ги тргате со одветниве информации и на убав начин да ги стилизирате самите веб страници. Тие детали, односно тие информации во повеќе детали ќе ги сретните на аудиториски, на лабораториски вежби. И за крај од овај час, ова ви е примерот кој што треба да го решите сами за дома. Значи имаме една табела, тоа беше примерот кој што предходно го видовме, меѓутоа сега овде кај гледате оваа табела е некако стилизирана. Значи хедингот од табелата има некоја позадинска боја, па потоа гледате секоја парна и непарна редица ви се испишан, односно ви се со различна позадинска боја. И ова е футерот од табелата. Е сега, ако предпоставиме дека оваа табела сега во нашава ситуација има само 4 редици кои што е боди од табелата, ако во пракса може да има 40, 50 или многу повеќе, нема вие се рачно секоја од редиците да ја правите со соодветна боја, туку ќе побарате на интернет, на W3School, значи во самиот CSS, да видите како со помош на некои од класните атрибути и соодветни селектори кои што постојат во CSS, да селектирате секоја парна или секоја непарна редица во рамките на една табела и да го добиете овај крајен резултат кој што ви е прикажан тука на сликата. Ќе повторам, ова не е баш едноставно, треба малку повеќе да се внесите и да вложите енергија за да видите како истово треба да го направите.